Разговараме со столбот на одбраната на Металурга, Ацо Јоновски. Твоје очекување од дерби дуелот против Вардар? Па, очекувањето мои се надевам на победа, да ги земиме тие два бода, да шо опуштено влеземе во таа завршица од групната фаза на Лигата на шампиони, да завршиме, ни се пружа шанса да завршиме до предната година како втори во група, тоа е голем успех за нас и за македонскиот ракомет. Колку оној меч од ЦХ Лигата кој игравте со пола сили ремизиравте, ќе ви даде дополнителна самодоверба сега? Па добро, дополнителна самодоверба дека ќе имаме со тој меч, имаме, на... меѓутоа мора да се земе во предвид дека Вардар тоаш беше што туку комплетиран, што туку играчите беа дојдени во клубот, значи месец дена, и мислам дека далеку се далеку во подобра форма. Колку е браната подготвена за предизвикот? Па одбраната е, мислам дека е подготвена, дека ќе го изнесе товарот, и мислам дека нема да имаме проблеми.